ВМРО-ДП обвинува дека ВМРО-ДПМНЕ и СДСМ договарале национално единство за разумна промена на името. ВМРО-ДП бара од двете најголеми партии да се откажат од предавничката доктрина и да ги прекинат преговорите со Грција за името. ВМРО-ДП искажува длабока загриженост заради сериозните индиции кои го потврдуваат сценариото за кој деновиве се повеќе се зборува и според кое ВМРО-ДПМН и СДСМ кои ја прифатија стратегијата за разумен компромис во промената на името, деновиве договориле и како да го амортизираат револтот на народот кога ќе биде распишан референдумот за промена на името. Според договореното сценарио, СДСМ ќе им помогнал со организирање на протести преку своите стари безбедносни структури со несериозни компрометирани организатори. Двете така наречени најголеми македонски партии на ваков начин целат со малата излезност да го деморализираат народот, тој да се помири со предавството. Во целава ситуација вчудо не видува дрскоста на ваквото сценарио, бидејќи двете партии кои го заговараат овој антимакедонски чин не може да не знаат во амбиент на добро организирана полициска држава, уште повеќе кога и секоја за себе има контрола врз делови на безбедносните структури, како и своји параполициски структури, дека македонскиот народ интензивно се самоорганизира со цел да се спротивстави на промената на името, дека македонскиот народ се подготвува за повеќедневни протести пред собранието на Република Македонија, кои ќе започнат автоматски во моментот кога јавно ќе биде соопштено распишувањето на референдумот за промена на името. Затоа ВМРО-ДП бара од ВМРО-ДПМНЕ и СДСМ да ги напуштат авантуристичките сценарија, да се откажат од предавничката доктрина за разумен компромис и да ги прекинат разговорите со Грција за името, се вели во соопштението на ВМРО-ДП.